Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Венко Филипче пријавил поголем имот како пратеник отколку кога бил министер. Анкетниот лист на Венко Филипче покажува дека неговиот имот се зголемил за 150.000 евра во период од 2,5 години. Што правел Филипче за имотот да му се зголеми за цели 150.000 евра? Пресметките од последниот анкетен лист на Венко Филипче, доставен на 28 јуни 2024 година до Комисијата за спречување корупција како пратеник, покажуваат дека тој поседува имот вреден 850.000 евра. Кога ќе ги погледнеме деталите, ќе забележиме дека Венко Филипче всушност крие и манипулира со голем имот. Венко Филипче, како министер за здравство, во својот анкетен лист пријавил куќа од 464 метри квадратни, изградена во 2017 година, и процената на 27 милиони денари, како и стан од 130 метри квадратни, проценат на 7 милиони денари, стекнат како подарок во 2016 година. Додека пак на име заеднички имот пријавил уште еден стан во Скопје од 50 метри квадратни, стекнат со договор за купопродажба во 2010 година. Пратеникот Венко Филипче во 2024 година пријавил дека го поседува следниот имот: стан во Скопје вреден 12 милиони денари, стекнат со наследство во 2016 година, кој не го пријавил кога бил министер, а според тоа што го навел, го стекнал пред да стапи на функцијата. Втор стан во Скопје стекнат со наследство во 2016 година вреден 3 милиони денари, кој исто така не го пријавил додека бил министер. Два стана во Скопје од по 12 милиони денари, стекнати со договор за градба во 2017 година, кој исто така ги немал пријавено во анкетниот лист додека бил министер. И стан во центар вреден 3 милиони денари, стекнат во 2008 година со договор за купопродажба, кој исто така не го навел додека бил министер. Почитувани, можеме да разбереме дека Венко Филипче го продал имотот кој го имал кога бил министер и тоа не е спорно доколку го нема во неговиот анкетен лист. Но никако не можеме да разбереме како во анкетниот лист на пратеникот Венко Филипче се нашле пет стана во Скопје, за кои напишал дека ги поседува пред да стапи на функција министер, а не ги пријавил додека истата ја извршувал. Криел ли Венко Филипче имот? И дали сѐ уште крие? Ја повикуваме ДКСК во најбрз можен рок да ги мачира базите на податоци од анкетните листови на Венко Филипче како министер и Венко Филипче како пратеник и сето она што е наведено како негов имот сега, а го поседувал пред да стане министер и не го пријавил, да докаже како го стекнал. Го повикуваме и јавното обвинителство сериозно да се занимава со анкетниот лист на Венко Филипче и како наеднаш во него се појавува стар имот кој претходно никогаш не го пријавил. Ви благодарам.